Поставени интелигентни сообраќајни знаци на три локации во Битола. Знаците се поставени на најфреквентните сообраќајници на подрачјето на општина Битола, а ја посочуваат дозволената брзина на управување со возилото и истовремено ја покажуваат брзината на движење на возилото. Од општина Битола соопштија: заради поголема безбедност во сообраќајот на улицата Булевар Први мај од двете страни и на улицата Генерал Васко Карангелевски, општина Битола во изминатата 2015 година пристапи кон реализација на проектите за сообраќаен режим на сообраќај со поставување на средства за смирување на сообраќајот. Во текот на месец декември, средствата за смирување на сообраќајот беа поставени согласно договор, а врз основа на издадена согласност од Министерството за внатрешни работи на ревидирани сообраќајни проекти за траен режим на сообраќај со технички броеви 046-4/12 и 046-8/12. Експертите велат дека поставените знаци ќе допринесат за поголема претпазливост и секако поголема безбедност во сообраќајот. Се работи за сообраќајни знаци кои што ќе имаат влијание, значи, од превентивен, односно од предупредувачки карактер за учесниците кои што ќе ја пречекоруваат брзината на движење, односно кои што во дадениот момент ќе возат со поголема брзина од 50 километри на час. Со тоа што учесниците ќе имаат информација со која брзина се треба да се движат и која е брзината со која што тие во моментот се движат. Искуствата покажуваат дека интелигентните сообраќајни знаци имаат влијание врз однесувањето на учесниците во сообраќајот. И светските искуства и искуствата од соседството зборуваат дека контролата на сообраќајот со примена на камери, значи безбедносни камери, дава доста позитивни резултати, доста големи резултати и апсолутно тие ќе бидат во насока на унапредување на безбедноста во сообраќајот. Поставувањето на новите сообраќајни знаци е во пресрет на почетокот на второто полугодие од учебната година, а на барање на родителите. Новото сообраќајно решение треба да придонесе за поголема безбедност на пешаците и другите учесници во сообраќајот. Интелигентни сообраќајни знаци поставени на неколку локации на најфреквентните улици на подрачјето на општина Битола. Знаците кои ја покажуваат брзината на движење на возилата се поставени на булеварот Први мај, како и на улицата Васко Карангелевски. Со самото тоа што овие знаци ја покажуваат брзината на движење, им укажуваат на возачите кои ја надминале максималната ограничена брзина на движење да направат корекција на истата, а со тоа ќе се зголеми претпазливоста како и безбедноста во сообраќајот.